Во непосредна близина на детското одделение при Клиничка болница Штип од септември е предвидено да биде поставен мобилниот ковид центар. Оваа одлука била донесена по денешната обиколка во кругот на Клиничка болница од страна на градоначалникот Благој Бочварски со тимови од јавните претпријатија Стипион и Исар. Заклучено е дека ќе бидат потребни минимални корекции на теренот за да се постави подлога за монтажни бараки. Ова го истакна директорот на Клиничка болница Штип, доктор Ален Ѓоргиев, кој додаде дека се во постојана комуникација со ресорното министерство. Ќе аплицираме во септември да го добиеме оној модул, оние монтажни бараки со дополнителни лежеи, бидејќи, знаете, го очекуваме од есен ударот покрај на корона инфекцијата ќе се појават и оние сезонски инфекции, грипот и така натаму, да го зголемиме капацитетот на нашата болница, ќе се трудиме некаде околу 50 кревети да плюс набавиме со тие монтажни бараки и водоводната и канализацијската мрежа се блиску, дека ќе со мали интервенции ќе може да го приклучат тој целиот проект на постоечката мрежа. Што се однесува до медицинскиот кадар кој ќе биде одговорен и за монтажната ковид болница, доктор Георгиев истакна дека во почетокот ќе се обидат да менаџираат со сопствен кадар, а доколку се појави потреба од поголем број медицински сестри или доктори, ќе побараат помош од Министерството за здравство. Ние се наоѓаме во една состојба, да ја кажам, исклучително тешка, бидејќи имаме голем дел, да не речем, можеби 10% од вработените кои што ги искористија мерките на владата за борба со корона во смисла на мали деца, во смисла на хронични болести и така натаму. Имаме, како што знаете, и тројца од нашиот средномедицински кадар кој што е на испомош во болницата во 8 септември и буквално нема оддел во болницата од кој што немаме позајмено сестри и болничари, се со цел да имаме доволно кадар со и да ја пратиме оваа новонастаната ситуација со, да речеме, еве, максимален број на хоспитализирани пациенти од почетокот на кризата со оваа корона инфекција. Имаме, значи, кадар од сите оддели кои што се ротира во зависност од потребите на нивните матични оддели. Што се однесува до конечниот број на кревети во мобилниот ковид центар, истиот ќе зависи од бројот на заболените кои ќе го донесе така наречениот втор бран од ковид-19, но и сезонскиот грип.